Dobro večer, gledate Što ne je jasno na programata na televizija Alfa. Дали образованието од 1. септември ќе биде нов голем и страшен експеримент? Вечерва со најавата нема да должам премногу, затоа што оваа актуелна тема изминативе неколку дена, требаше за жал да биде поодамна, затоа што училиштето треба да почне за од околу 20-тина дена, а се уште нашата држава, Министерството за образование и наука, нема прецизирано како ќе се одвива наставата. Изминативе денови се вршат некои анкетирања, се даваат информации, има поделени мислења, што мисли Министерството за образование, што мисли Комисијата за заразни болести, дали наставниците се вклучени во целиот процес, колку со своето мислење допринесуваат родителите. Ова недела е втора емисија на истата таа тема, меѓутоа со различни гости. Вечерва ставот на наставниците го слушаме од професорот Томислав Гиевски, професор по географија, инаку председател на Независен синдикат за образование и наука. Добро вечер и добро дојдовте. Добро ве најдовме. И господинот Драги Змијанац, председател и основач на првата детска амбасада во светот Мегеши, кој што ќе ги застапува ставовите на децата и на родителите. Јас прво ќе кажам децата, затоа што во ниту едно од истражувањата не видов некој да ги прашал децата што мислат, како да се одвива наставата од 1. септември. Ќе почнам со тоа што го извади во јавноста Министерството за образование и наука на брифинг кој го одржа министерот за образование Арбер Адеми поради нели состојбата бидејќи се уште мислам дека тоа е во самоизолација. Мнозинството анкетирани директори на училиштата, наставници и родители се за повторно отварање на училиштата, односно за физичко присуство на децата во училиштата. Истражувањето што го имате вие, Змијанац, кај вас доминира повеќе комбинираната настава. Еве, да започнеме буквално со тоа. Гиевски, би започнал од вас како представник, тој што ќе ги брани ставовите на наставниот, на образовниот кадар. Кој од овие два резултати е позитивен и држи за да се примени од 1. септември? Во однос на резултатите, најмногу би се останил на оние информации ние кои што ги имаме како Независен синдикат за образование и наука, интеракцијата на родителите, интеракцијата на наставниците кон нашите синдикални представници, кон нашите социјални мрежи кои што ги доставуваат како мислења и дефинитивно превладува и поголем број за ја почитува тезата дека во моментов немаме услови да ги отворим училиштата, односно доколку истите бидат отворени, би представувале потенцијално или силно жариште за ширење на ковид заразата и како такви ние почитуваме нивната волја, а во однос на анализите кои што ги има направено Министерството за образование и наука, каде што ги прашале директорите, ја искрено не очекувам никакви други одговори да им дадат. Никој на министерот нема да му рече, ние не сум спремен да ја организирам наставата. Едноставно, знаете како функционира образовниот процес во нашата држава, знаете влијанието на политичките партии колку е силно и знаете дека онаа наклонето со на лојалност недостасува кога треба, мисламе, пресилна и недостасува критиката кога треба да се каже нешто, стоп, тука не можеме ова да го направиме. Сметате дека директорите за да бидат на став како што мислат политичарите, затоа се согласуваат со нив? Епа, видете, многу едноставно. Зашто не ги прашаа првично директорите? Зашто мораше прво да излезат министрите, да напумпаат одредено мислење, да го дадат нивното мислење, па после да ги прашаат? Не се прави тоа така. Значи, прво, ако сакаш ти реална анкета, ако сакаш реално мислење да добиеш, праши ги прво чинителите на образовниот процес. Праши ги директорите, праши ги наставниците, па после кажи го твоето мислење. Ака нас некако обратно се одвиваат работите. Прво ќе излезат министрите, ќе го кажат нивниот став, ќе го повторат 5-6 пати, и после ќе ги прашат директорите, а вие сега што мислите? Касно е, требаше порано да ги прашате. Во анкетата Змијанац кај вас верувам дека убедена сум дека политичарите не доминирали нивните мислења. Ако пополнили анкета. Ако пополнили анкета, да. Кај вас доминира ставот на испитаниците со кои работевте
да има комбинирана настава. Да, во 68,7, но интересно е, пред да појдам на тој податок за комбинирана настава, да нагласам дека генерално на сите испитаници здравјето им е пред се. Значи, на родителите. Меѓутоа, кога почнавме да испитуваме околу негативни последици, забележавме дека многу се жалат на негативни последици од онлайн наставата, не само на квалитетот, туку и на психофизичкиот раст и развој, но затоа ќе говорам подосна. Сакам прво да го споделам овој податок. Најбезбеден услов дека децата нема да бидат изложени на зараза, 50,8% од испитаниците рекле вака на прашањето онлайн настава доколку владата забрани одржување на настава во училиште поради зголемен број заразени. Значи, ако има пандемија во сите градови или во сите во целиот... Пандемија има зборам, на цел свет? Зборам пандемија во... Ако има барем еден заразен во било кој град така? Или помало место, 50,8% од родителите се за онлайн настава. Значи, таму каде што нема ниту еден преносител на COVID-19, веројатно, ќе влеземе во вториот на комбиниран дел. Комбинираната настава онлайн, и во училиште со физичко присуство со намален број на деца, ученици, со запазени протоколи на безбедност во училиштата, е на второ место рангиран, или 44,7. Само 35,3% се за физичко присуство во услови на 10, 20, 50 и 100 заразени на COVID-19. Значи, така беа поставувани прашањата. Е, сега, доаѓаме до негативните последици. Негативните последици велат дека 57,6% од испитаниците забележуваат негативни промени кај своите деца, како последица на онлайн наставата, и рече си една третина, 37,4% не забележуваат никакви промени. Бидејќи висок е процентот на негативни последици, а притоа 58,2% пополниле дека децата имат подобри оценки, помало знаење. Значи, оваа категорија на испитаници смета дека во идентичен број, 58,2 помалку знаење, 57,6 негативни промени, веројатно тие се тие кои кажале дека може дека две третини, 68,7 испитаниците би избрале паралелен систем, комбиниран, со физичко и... Што значи комбиниран? Комбиниран со физичко присуство и онлайн настава, каде што може да се гарантира дека децата нема да бидат изложени на опасноста од COVID-19. И денеска имавме пресконференција и новинарите сами праша како тоа изгледа. Ние после пресот имавме состанок и со представници од МОН и од БРО, им ги пренесовме нашите резултати. И мислам дека МОН и БРО треба да размислат во градови, помали места, каде што има помал број на ученици, каде што нема ниту еден заразен, да може навистина и да се изведува физичко присуство, нормално со почитување на протоколи и мерки. А во училишта, како што се, например, Лазо Ангеловски, Лазо Трповски или Лјубен Лап, или да не ги набројувам, со голем број, а имаат училишни дворови, ние разговаравме дека постои можност дури да се организира настава на отворено, како ние денеска што имавме прес на отворено, се со цел барем во летниот период, почетокот септември, октомври или април и мај, децата да обавуваат каков таков физички контакт со своите другарчиња и со своите наставници, нормално на расстојание од 2 метри, со почитување на сите протоколи, затоа што сепак имаат потреба од физичко некакво присуство и социализација. Значи, негативните последици од испитаниците беа на многу високо место и веројатно затоа тие се ставени во групата дека се спремни и за комбиниран. Во зимскиот период, например, ноември, декември, јануар, февруар и март, кога е многу студено и кога вирулентноста е поголема и кога може би ќе се јават и поголем број, не може би, туку се очекува да се јават и поголем број на заболени, секако онлайн наставата е единствено решение. Значи, ниту еден родител не би го изложил детето на опасност, дури и еден заболен да има, да го пушта детето во училиште. Тоа беше заеднички став на сите родители и ние го пренесовме тој став до МОН и до БРО денес. Так. Гиевски, што за наставниците е најдобра опција? Најдобра опција дефинитивно е одвивање на наставата онлайн, зборам на глобално ниво. Тука ќе морам да ги поделам во две групи наставниците. Првата група се наставниците во втората, третата и четвртата декада од својот живот и втората група се петата и шестата декада, каде што знаеме дека вирусот најмногу
кон кои цели, кои се, за жал, статистиката вели дека тие се најголеми, најголеми на мета за најмногу застапени. Најризични. Најризични се, да. И тука, затоа е различен пристапот. Ако направите анализа за помладата популација, да кажам, втората, третата и четвртата декада, спремни се. Сија сакаат професијата, спремни се да преземат ризик. Во однос на, свесни се дека стапнувањето во училиште, самиот момент кога децата у 7.5, у 7.45 ќе застанат пред влезот за да влезат сите, тука веќе настанува проблем. Значи, онаа опција за надвор е се оттргаме од тој ризик, но самото влегување во училиштето, во училишната зграда настанува ризикот и секој наставник го знае тоа. И тука нема бегање од тој факт, но свесни сме и на должноста која што имаме кон нашите деца, но истовремено не можеме да се откажеме од нашите колеги кои што се у петата и у шестата деценија, оние истите кои што на мене ми биле професори, кои што сега ми се колеги, кои што 30 години образувале, создавале кадри и ги образувале 30 години образувале луѓе, мене ме образувале и сега јас да кажам дека тие се безбедни да влезат во работната организација и дека ништо нема да им се случи. Не можам да го кажам тоа затоа што за жал ситуацијата е таква каква што е, образовниот систем не е таков каков што е. Ова нека биде освестување за сите директно инволвирани фактори дека образованието мораме подхитно да му направиме рестарт, затоа што тешко е да не убедат, поготово да ги убедат возрастните колеги кои што 20 години гледаат дека нема недостасува сапун, дека не работат чешмите соодветно. И сега да ги убедите да видат дека хигиената ќе биде на највисоко ниво, тоа е за нив смешно. И оттаму е тој скептицизам и нормално. Гледаат на телевизија, разбираат дека вирусот ги таргетира поготово во тие возрасти, нема начин како да се заштитат ако влезат, ако стапнат во работната организација, во односно во училиштето, ако влезат во училницата, знаат дека го огромни се шансите да го добијат вирусот, а последиците знаеме дека се не се баш пријатни. За вирусот знае да биде и смртоносен, значи тоа е фактичка состојба, дури и кај луѓето што се асимптоматски, за жал, нели според кажувањата на медицинарите, остава некогаш и трајни последици. Велите онлайн настава. За жал. Ако во училиштата спомнувате нема сапуни, нема средства за хигиена, за дезинфекција, колку недостасуваат. Колку од наставниот кадар е способен да држи онлайн настава, подготвен зборувам, и овде би се приклучила Змјарац и на вас, да, во испитувањата каде што имате одговори дека не се задоволителни резултатите кои што ги даваат од онлайн наставата. Да. Што ни фали нас? Немавме универзална платформа. Сите други земји од регионот кои што извадија онлайн настава има универзална платформа. Овде се случуваше професорите да водат предавање на месенџер, на Вибер, кој како мисли и сака. Што со тие родители кои што имаат три деца дома? Треба да имаат три компјутери и три соби посебно за децата да следат настава? На некое дете му брзо сваќа и брзо разбира од тоа што му се предава. Меѓутоа, некоја може само да гледа и ништо да не сваќа. Повелете. Ајде, јас вака малце ќе кажам. Значи, онлайн настава, да, секако кажуваат и самите родители во услови на зголемен број на заболени, но мора да имаме предвид и колку деца ги имаат просторните услови, интернетот, современите технолошки уреди, лаптопи и така натаму, за да имат можност за квалитетна онлайн настава и како со нив ќе го регулираме онлайн учењето, односно далечинското учење. Тоа е едно. Второ, јас заговарам лично дека не треба да има унифицирано решение за сите училишта и сите градови. И трето, оно што е многу интересно, а морам да го споделам со гледачите, е дека една половина од испитаниците би подпишале дека нивното дете да оди секој ден во училиште, значи тоа е голема бројка, повеќе од половина, но а кога ги анализира податоците по основна структура, родители, старатели кои се невработени, 56,3% би подпишале секој ден да одат на училиште, вработени во приватниот сектор, 56, додека тука изостанува јавниот сектор. И сега се наметна логично прашање, зошто е зголемен број на
невработени и вработени во приватен сектор кои ги пуштале деца секој ден, а го немаме во толка висок процент родители кои работат во јавниот сектор. Дали тоа се должи на тие бенефиции што ги има еден од родителите да биде со дете до 10 годишна возраст од јавниот сектор, дали приватниот сектор би го дозволил, да би ја дозволил таа мерка, дали невработените работат на црно па немаат време да бидат со своите деца, е прашање за дискусија, но ова е сериозен податок, која структура на родители би ги пуштале децата секој ден на настава. И тоа е прашање на кое МОН и БРО исто така треба да одговорат. Јас повторно ќе нагласам дека родителите не се задоволни од онлайн наставата и тоа е висок процент заради тоа што не само што има помалку знаење, туку и заради тоа што имаат голем број на негативни промени и последици децата од онлайн наставата. Дури некои се жалат дека и не се сериозни во пристапот ни наставниците ни децата кога се изведува онлайн наставата. Значи таа виртуелен начин на комуникација им дозволува да децата можеби и не посветуваат толку сериозно внимание или наставниците како што би посветиле кога би имале физичка настава со физичко присуство. Иако генерално јас имам мислење дека ни онлайн наставата, ни физичката настава како што имавме досега, немаме доволно квалитетно образование и дека треба да се рестартира, реструктура целиот образовен систем, да, но за тоа треба време и мислам дека овој период што беше од претходново полугодие, не научивме многу за да бидеме поподготвени да стартуваме на време со конкретни чекори кои ќе ни загарантират поголем квалитет во изведување на наставата. Зошто е такво размислувањето, Гиевски, на родителите? Во однос на размислувањето на родителите, иако како представник на работниците, пресизијам за право да направам една мала анализа, затоа што сите пристапуваат на проблемот различно. Секако привилегиите се тука како еден доста битен фактор, но не е тој најбитниот фактор според моето размислување, туку е многу битен составот на семејството. Значи, она семејство кое што три генерации живеат во него, каде што имаме децата, учениците, родителите и баба и дедо, каде што се во тоа семејство, тие се многу повеќе против физичкото присуство, не затоа што стравуваат толку за нивните деца, затоа што како што вели статистиката, многу голем дел на нога го поминуваат вирусот. Не за нив, туку стравуваат вирусот од училиште. Не може, да го наметнуваме, барем тоа е мое лично мислење и затоа така реагирам, дека да, вирусот е тука, ама некој на нога го поминуваат. Вирусот е многу сериозна работа. Ве молам да се докажам. Значи, добро, повелете, извинете што излегам во однос на пристапот и ризичноста кај децата, кај средновековните родители, да кажам, и кај баба и дедо, кај возрастните пензионери, е многу различен. И сега, тука доаѓа стравувањето на и бурните реакции на оние родители што живеат во заедница со мајка, со нивните мајка и татко, но со бабата и дедото на ученикот, затоа што тој може вирусот од училиште да го донесе, да, затоа што воспит образованието на нивното дете е значено, не е позначено од животот на нивните мајка и татко. За разлика од оние пак, што, да кажеме, живеат две генерации во еден дом, каде што баба и дедо се некаде на страна и не живеат во иста заедница, тогаш е малце поразличен пристапот за нив. Тогаш образованието им е на првично место на истите тие и поразлично пристапуваат на истиот тој проблем и поразлично ги гледаат работите. Знаеме дека образованието е столбот, најбитната гранка во обштеството, тоа е столбот, но во тешки времења се носат и тешки одлуки каде што мораме да се адаптираме, затоа што имаме луѓе, имаме наставници кои што 20-30 години си ја работеле работата, оформиле генерации, оформиле знаење, нив не можеме да ги пуштиме во вода. Едноставно, не можеме нивниот живот да го жртвуваме, затоа тие, поготово акцентирам за болните, за хронично болните, оперирани од различни болести, значи тоа листата мора да се прошири од првичната што ја дадоа. Има многу, за жал, од моите повозрастни колеги, од карцином оперирани, и тие мора да видат да влезат у тие листи. Возрастите над 56 години комплет, значи тие не смеат да бидат ставени во огинот, односно да бидат ставени внатре во училиштето, осем ако не сакаат, ако сакаат по собствена волја, но мора да им се обезбеди алтернатива. Е, сега во текот на емисијата ќе дадам и конкретни предлози независниот синдикат како истражување што ги има. Е, сега вака. Пристап до интернет и до компјутерска основа.
опрема. Исто така беше пречка за некои домакинства каде 37% од родителите изјавиле дека децата мора да делат лаптоп или компјутер. Меѓутоа, со истиот тој број, значи не истиот број, ние имаме и професори кои што се жалат на тоа дека и тие немаат компјутер, имаат ограничен интернет, имаат ограничена просторија каде што можат и треба да држат часови. Јас ве прашувам, зошто дел од родителите не беа задоволни и со тој процес на настава онлайн? Дали и наставниот кадар беше затекнат? Дали тоа што МОН не направи никаква обука, требаше да направи обука и во летниот период, затоа што не секој професор е спремен да држи онлайн настава? Или да го задржи вниманието? И колку родителите треба да бидат вклучени во таа онлайн настава, вие како наставен кадар мора и тоа да го знаете, дека на дете родителот не може да му биде авторитет како што може да му биде наставникот. Тука не би се сложил со вас. Авторитетот на наставникот со години на нас затобледуваше поради многу фактори. Ние работиме како независен синдикат за образование и наука да го вратиме авторитетот. За се повеќе се соочуваме со ситуации каде што влегуваат родители во училиштето, недолично се однесуваат и веќе имаме и покренато за многу родители, дури се изненадуваат како ние го правевме ова 10-15 години, па пред 10-15 години го немаше независниот синдикат. Сега го има и сега тој стои во одбран на сите членови и тука почнуваме да го враќаме авторитетот, затоа што наставниците, кога го формиравме синдикатот, беа вметнати, бутнати буквално на зидот и сега ние пробуваме да ја помрднеме таа линија, да им објасниме дека ние сме авторитетот во училиштето и дека ние сме тие што го води до образовниот процес и дека треба многу поголем респект имат, затоа што ни го има дадено да им го чуваме најмилото. Само да ќе се надоврзам во однос на прашањето, незадоволството од онлайн наставата. Онлайн наставата не може никој па да ја споредуваме со онаа настава што имавме пред коронавирусот. Значи, не свойствено е, не замисливо е да ја споредуваме. Но, онлайн наставата можеме да ја споредуваме со настава каде што јас ке носам маска, каде што моите ученици ке носат маска, каде што ке постои голема незадоволство и револт и страф за ширење на коронавирусот. Вирусот, затоа што имаме ученици од 7-8 одделение, тие знаат, тие се свесни дека во училница да го ќе влезе, дека постои ризик. Е сега во такви услови, спремен сум да ја споредувам онлайн наставата, со наставата во такви ризични услови, тогаш... Ама пак не ми одговоривте зошто не се задоволни родителите од онлайн наставата? Затоа што имавме обична настава, стандардна настава како што имавме и започна онлайн наставата и они ја споредуваа со претходно не може никој па да биде. Значи, се дека постои вирусот, не можеме со тие исти параметри да споредуваме. Мене ми се допадна една поента кај Томислав Гиевски, ако добро го разбрав, рече дека доколку децата идат на училиште со физичко присуство, да, постои зголемен ризик не само наставниците да бидат заразени, туку и постарите членови на семејството. И дека на тој начин можеме само да го зголемиме бројот на заболени. Но дури да се согласиме на комбиниран систем на следење на настава, мора да имаме предвид дека носењето маска за децата значи и дополнителен шок од здравствен аспект, каде што ќе треба едно дете да не знам колку часови по 30 или 20 минути да ја држи маската и да вдишува јаглероден диоксид без притоа да може да диши воздух. Тоа е исто така атак врз здравјето на детето дополнителен, кој не знам кој може да сноси одговорност доколку така се продолжи. Затоа дадов јас една опција која не знам МОН дали е спремна да ја примени, но отворено настава, барем на почетокот на учебната година и на крајот, со како ние сега што сме на дистанца, расстојание од 2 метра и 3 метра, каде што децата повторно ќе имаат можност барем да си се видат, да ја видат наставничката во живо, и тоа да се прави повремено, за да може тој физички контакт кој е ненадоместлив, да на децата им дава дополнителна сигурност дека тие се дел од образовниот систем, за да не се чувствуваат дека живеат во еден виртуелен свет на онлайн настава каде што немаат никакво физички контакт ни со другарче, ни со наставник, ни па дури ни
со некоја симпатија и така натаму, сметете дека за децата тоа е исто така голем удар. И затоа ќе нагласам родителите, кога би знаеле дека не би били изложени и дека нема заболени, тие затоа се за комбинира настан. Дури би прифатили и физичко присуство ако нема нито еден заболен во нивната општина. Во однос на таквиот пристап, целосно се сложувам со мојот соговорник, имаме неколку општини каде што во контакт со нашите членови имаме констатирано дека според нивните анализи, според нивните толкувања, дека нема ни, дека е сведено на нула е за заразата е сведена на нула. Имам исто така. Што не значи дека така и ќе остане. Сега за сега е така. Ќе се следат состојбите. Сега за сега е така. Јас ги разбирам целосно нив, ама па проблемот е што они не можат нас да не разберат, затоа што во мојата населба има беше премногу заболени. Од друга страна имаме колеги кои што работат во рурални средини, имаат 4 деца и тие се најгласно говорници за враќање на децата во училиштето и јас ги разбирам нив, ама велам за вас еден пристап, за нас во мојата средина, во урбана средина треба да има друг пристап. Не можеме ние да се ставаме. Ја ве разбирам, ги разбирам целосно колегите. Предаваат на 4 деца во рурална средина. Корона ковид нема на 20 километри, нема ниту еден активен случај. Е сега во такви услови нормално, па и тие поготово во руралните средини и помалце се со технологија, се не сакам да ги навредам, ама знаете, се со селската средина како. Е сега тие се различен пристап. Таму ни семејствата ни наставниците немаат услови за онлайн настава, значи, за жал таа е. Детска басада и синдикатот може да се договорат да нема унифициран пристап, туку да има специфичен пристап во зависност од тоа дали во некоја општина или во некое населено место нема ниту еден заболен, за да може децата да обавуваат физички, да имаат физички пристап во училиштето, нормално почитување на безбедносни мерки, протоколи, мерки и така натаму, а во високоризични општини да продолжи онлайн наставата, квалитетно да се изведува, но повторно имаме дилема дали во училиштата кои што имаат големи дворови може да се направат некакви активности на отворено. Тука во однос на урбаните средини некако не се најдовме дали вие одржувате таква можност. Сега ту ќе морам да направам една анализа големината на дворовите, можам да кажам со сигурност дека училиштата знаете дека се правени во социализмот, оној раскош големи дворови, повеќето имаат големи дворови, тука е може да се оформат тие платформи, но тие не може да бидат паралелни. Плус тоа е многу скап процес. Значи, ако предходно зборевме за немаме пари за лаптопи, немаме лаптопи, немаме интернет, ова правење на училница надвор во дворот, тука би требало целото општество да се вклучи, да кажеме на некој солидарен начин, каде што, не знам, родители, ке вадиме трупци, ке местиме вамо таму, не знам колко е спремно општеството за тоа. Убаво е да се развие солидарност во овие периоди, сепак за најмилото станува збор за детето. Тука, дефинитивно, јас би бил пресреќен кога би си го видел мојот клас на едно отворено место каде што би си размениле некои искуства, се неаме видено, сепак сум емотивно поврзан со класот на кој што сум ја класен. Дали може тоа да се изведе? Тоа е перфектна идеја, каде што би можеле да се видиме од време на време, социјален аспект да го развиеме. Но дали е тоа возможно, тоа ќе треба мон да видиме колку е спремен. Дали вашите ученици ви се јавуваат да ви кажат наставнику, едвај чекам да дојдам во училиштето да ве видам, да се видам со своите другарчи? Ми пишувале. Како го доживувате тоа, како нивна потреба физички да се сретна со свој соученик или со професорот наста? Јас имам изградено многу добар однос со моите ученици, затоа што не само што сум им бил класен, туку бидејќи живеам во иста средина каде што е училиштето, сум ги носел и на прошетки, сме имале дружба, да кажеме, на некое повисоко ниво. Едноставно емотивно сум пристапил на со нив и имаме, се разбира, многу добро. Е, сега, доаѓаме до онлайн настава. Да. Кој тип на емоција можеме да спроведиме преку онлайн настава, бидејќи образованието не е само образовен систем, туку и воспитан. Каде ни е воспитан? Да. Пред се треба да биде воспитно образовен. Но сега ни е образовен. Говориме цело време за онлайн настава. Да. Каде е воспитната компонента? Кој ќе работи со децата? Еве, кажуваат 57% дека има негативни промени на децата. Како психологот, педагогот, стручните служби ќе следат состојбата со децата преку онлайн, преку
Zoom, преку Skype, преку кои платформи и на кој начин тоа ќе го комуницираат, која ќе биде нивната улога за да видат што се случува со децата во премногу физичко отсутство од училиштето. Што се случува со децата? Со децата што се случува? Со децата дефинитивно и они имаат негативни последици од целиот овој начин на работа, но ние мораме да му пристапиме на проблемов како да, за жалке морам да го искористам мој збор, како да сме војна. Значи, јас така гледам на целава работа, како да е војна состојба и каде што потребни се да се искористат сите можни механизми. Во оваа ситуација, вака како што е, каде што нас не ни е дозволено да отидеме во европските држави затоа што не сметаат за заразено подрачје, ние не можеме ние себе да си глумиме дека све е окей, дека све е фино, дека све е супер, туку едноставно мораме да се сватиме сериозно. Окей, ние разговараме. Кој ќе сноси одговорност за последиците децата кои ги трпат во нивниот психофизички раст и развој врз основа на онлайн наставата? Кога ти немаш физички контакт да можеш да го следиш детето што се случува со него? Ја би ви поставил, за жал, не би можел да ви одговорам на ова, но ја би ви поставил контра прашање, па кој би сносил одговорност? Ако децата би... одат во училиште и го заразат наставникот? Не, меѓу себе, ако однесат дома, ако меѓу себе се заразат. Не, тука се разбравме дека е ризикот голем. Јас ви поддржувам, затоа да. Кажав, но зборам сега да не го одалечуваме, отогиуваме детето премногу, да се сведе само онлайн наставата на настава, а при тоа да го занемариме во целост психичкиот момент, психолошкиот проблем, службите кои имаат обврска нешто да работат со тие деца кои виртуелно се, нели, со наставниците кои ете дури добили поголеми оценија, помало знаење. Кој ќе ги следи? Дали ќе го градиме капацитетот кај родителите да следат што се случува со децата за да можат да превенираат одредени појави кои се случуваат, а се претежно негативни, за да ги способиме да може дополнително да работат со тие деца, да алармираме на време, да нешто превземеме или психолозите, педагозите, стручните служби ќе изработат некакви модалитети за да можат да ги следат децата на некаков тип вонредни активности после наставата да комуницираат, за да знаат што се случува со нивните ученици. Во однос на последното што го напоменавте, на изработка од страна на психолозите и педагозите на одредени механизми каде што директно ќе бидат инволвирани во контакт со децата, тоа е доста солидна идеја, тоа е доста добра, каде што дефинитивно би требало да се размислува на тоа поле. Пријатно сум изненаден на предлогот. А во однос на тоа, како ќе се следат однесувањето, значи ние сме вториот родител на децата. Првиот родител е дома, ние сме вториот родител на децата, каде што за жал се повеќе го губиме тој сјај, таа фигура ја губиме во очите нивни поради милион фактори за кои што во нека друга емисија би требало тоа да се збори. Комплексен е проблемот, на се нема да можеме да најдеме решение. Јас целосно ве разбирам и секој пат велам дека секој пат се водам од тезата дека зло е зло, но сега за жал сме ставени кај што треба да избереме најмалото. Само во оваа ситуација ќе кажам дека сега сме ставени. Иначе ја секој пат ја неговам тезата дека зло е зло и дека треба да се трне целосно на страна. Но во случајов бираме помеѓу помалото зло. Гиевски, сакам се согласувам апсолутно да. Дека нели од две зла се бира помалото. Што треба да направи образованието, наставниот кадар, за да не се доведеме во ситуација да имаме неписмена генерација, еве да се согласиме да има онлайн настава. Мора да кажете каде се пропустите што ги прават наставниците. Дали се води контрола колку деца се присутни на час? Дали часот не поминува купи ден продај? Дали водите сметка на тоа дали сите ве следат? Добро, и во училница, кога сте вие 35 деца, ако се внатре, не може на 35 деца да го задржите вниманието 45 минути. Колку тие часови траат? Дали се води евиденција на оправдување и на неоправдани? Значи, ние во државата немаме единствена платформа. Сонг, кога зборував со нив и кога гостуваа, кажа дека нема и обучени наставници. Се случува и наставниците, што не мора да значи дека треба да водат онлайн настава. Дали се направени тие пропусти и како тие пропусти треба да се средат? Значи, не треба родителот да знае да ја предаде уште еднаш лекцијата на детето по физика. Точно. Проблемот се решава многу едноставно. Еве,
јавен повик ќе упатам кон Министерството за образование и наука, ќе одвојат некој буџет од 100 до 150 000 евра, ќе изработат платформа онлайн, за онлайн комуникација, која што ќе биде многу едноставна. На зеленото го започнуваш разговорот, на црвеното го спушташ разговорот, ги имаш сите заведено кои биле, па и дури да може да некој од моите предпоставени да го посети часот, да влезе во тој кол, да види како јас и дали ја извршувам наставата, значи многу едноставно. Може да се направи, имаме ние. Значи ние имаме пропуст и ние не може да се да прифатиме еве од 1 септември ќе имаме само онлайн настава затоа што има корона. Ама видете се, ја претходно напоменав дека пари ние како независен синдикат не можеме, немаме толку средства да. Не, јас не велам дека независниот синдикат треба да најде пари. Меѓутоа мора да зборуваме отворено дека да и да онлайн настава. Еве ви отворено, ние ги имаме најјаките програмери во држава. Затоа сме можеме да се пофалиме. Изработуваат апликации за светски познати брендови. Јас сум сигурен дека ако им понудат некоја сума, и тоа пак ќе кажам за образовниот систем, тоа може би нема ни 1% да кошта тоа колку треба дезинфекциони средства сите тие работи. Значи, платформа се прави и тоа не е да мора да се обучуваат наставниците. Многу едноставно. Имаш заведено од страната, секој има свој профил, секој наставник, секој ученик му се прави профил, му се дава профилот на наставникот и на ученикот, и тој се уклучува во толку и толку часот, според распоред, ученикот влегува, автоматски се води евиденција, значи ние нема што се алатките што и ние ги користиме, се за друга намена. Направете алатка која што ќе биде исклучиво за онлайн наставата. Државата има средства, не се тоа некои огромни средства, значи тоа може многу едноставно се направи. Змијанац, дали дете од 6 години и дете од 14 години исто се однесуваат на следење онлайн настава? Ова го разговаравме многу и во тимот и генерално со Министерството, кога имавме една работилница и со БРО и просветните инспектори. Физичкото присуство, посебно колку што се децата помали, со неговиот учител, сега наставник, е незаменливо. Значи, како ќе се изведе онлайн наставата на првиот училишен час на прво одделенец? Значи, сепак имаме проблем. За повозрасните деца, кои веќе смарт телефоните им се алатка секојдневна и нема за нив проблем да комуницираат, многу поедноставно е. Исто така сега имаме... Не имаме деца кои што не може да се дозволат смарт телефони. Јас тоа го одговорам. И тие се се повеќе бројни. Не можат родителите ни интернет да платат. Не само тоа. Немаат ни просторни услови, немаат ни физички услови каде што може да следат, а да не говорам за лаптопи, интернет и така натаму. Не имаме и социјални семејства. Секако. Реалност. И ние кога збориме за онлайн настава, веројатно мислиме за ситуации за семејства кои можат да се овозможат дури повеќе простор од колку што треба еден простор, затоа што замислете две, три деца и така натаму, па и родителот ако е воедно и наставник, треба и тој да биде со простор дома. Така, значи, да не забораваме дека многу од наставниците се и родители. И дека имаме сега родители кои беа дома до 10 годишна возраст, воедно беа и родители и наставници, а наставниците кои беа со своите ученици беа и родители и наставници на своите деца, родители дома, а наставници на онлайн далечинското учење со ученици. Значи, тоа се веќе улоги кои се малце измешани. Ако порано го ставме детето во училиште и сметавме дека учителот, односно наставникот, професорот му е вториот родител и нема никаква грижа, барем 7-8 часа додека е во училиште детето, сега веќе тоа го нема. Значи, многу работи се изместени и за многу работи ќе треба подршка и на родителите, не само на децата, околу далечинското учење. И за тоа треба, навистина, повторно нагласи психосоцијалните служби, стручните служби да поработат не само со последиците кај децата од далечинското учење, туку и со родителите, како да се справат со секојдневното присуство на децата во домот, бидејќи тие веќе немаат разграничување што е дом, што е училница. Значи, тие се дома и дома работат, и дома учат, и дома живеат. Нема веќе разграничување, одам на училиште и се враќам дома. Дома имам одредени тип на домашни активности, на училиште имам одреден тип на училишни активности. Сега сето тоа е измешано
И тоа е конфузија сега и за родителите, и за децата. А се надам и наставниците кои се родители, деца истиот проблем го има. Много јасно. Да. Гевски, кои се конкретно вашите предлози за почнување на школската година од 1 септември? Нашите предлози во однос на почнување на школската година, првично од аспект на наставниците, а секундарно од аспект на родителите, е следниот. Значи, ние застапуваме тезата за модуларен пристап, односно паралелен пристап, или тоа би гласало некако, ќе мораме попластично да го објаснам за гледачите, значи, воспоставување на втор образовен систем. Првиот образовен систем, онаков, таков каков што е сега во моментов, оној стандардниот што го знаеме, а вториот е онлайн настава, каде што секој наставник ќе му биде обезбедено да ја избере опцијата за онлайн или да ја избере опцијата за физичко присуство. На секој родител ќе му биде обезбедено да избере опцијата за физичко присуство на собственото дете или за онлайн издржање на наставата. Сега тука главното решение, мислам првиот почеток е ќе треба брза централизација на училиштата, каде што на наставниците, јас како просветен работник, ќе морам од служба на моето училиште се префрлам во служба на државата, односно на Министерството за образование и наука. Е тогаш да не пристапуваме ово училиште има 80 наставници, ово училиште има 70 наставници, во тој случај ќе пристапуваме државата има 33.000 наставници и сите ќе ги искористиме максимум своите капацитети. Во таква една ситуација идеолошки ќе анализирам. Јас прв би се пријавил да бидам доброволец, да работам за оние што мора да бидат физички присутни. Колегите што су петата и шестата деценија ќе ги оставиме доволно работа завршили, доволно луѓе описменили, нив ќе ги посветиме повеќе на онлайн да бидат помалце ставени во ризик. И нормално, секоја средина е различна. Она средина, кај што напоменав, кај што има 4 деца, повторно, пристапот нивниот избор ќе биде различен. Оној град каде што во крајниот источен дел на Македонија, каде што нема заболени од ковид, барем нема регистрирани, имаат поразличен пристап. Значи, мора да се пристапи секаде различно, да се почитува ставот на наставниците, да се почитува ставот на родителите, односно да се даде опција. Опција каде што никоја страна нема да биде ставена во положба каде што ќе биде. Пошто има многу гласноговорници и многу луѓе кои што ја застапуваат тезата дека по секоја цена мора неговото дете да иде во училиште, ги разбирам. Но истовремено ги разбирам и други што велат по секоја цена не сме да оди детето во училиште. И така да тоа е едно соломонско решение каде што сите страни би биле задоволни. Ја би сакал тука да кажам околу генералното согледување, значи и тука ќе се најдеме дека генерално земено резултатите од оваа анкета што ја спроведовме покажува дека иако родителите имаат различни ставови по прашањето каков тип настава со септември сакаат, дали онлайн или пак физичко присуство, на сите заедничка карактеристика им е здравјето на децата. На сите без оглед дали настава ќе биде онлайн во училиште или комбиниран, најважно име децата да се здрави и сигурни. Тука имаме, значи би рекол, едно гласно мислење, ставот на родителите е тој. Имаме различни ставови во однос доколку нема заразени, доколку се обезбедат мерки за заштита, превенција и така натаму. Овие податоци што ги напоменав беа само во такви услови. Во услови на тоа да навистина секојдневно се зголемува бројот на заболени, родителите секако не се за ни комбиниран, ни физичко присуство, никако. Значи, зборам доколку се создадат услови. И затоа ние треба да одиме не на унифицирано, да се следат состојбите во секоја општина, во секое населено место, во секое посебно училиште и да се постапува специфично според состојбата во училиштето, односно населеното место или општината. Не треба унифициран однос кон сите училишта, и за сите родители, и за сите ученици. И тука Министерството ќе има повеќе работа и ќе мора навистина да посвети повеќе внимание. Дали Министерството за образование и наука го слушна вашиот став? Дали бевте повикани? Видете вака, како независен синдикат за образование и наука, ние не сме умилениот синдикат. Има умилен синдикат кој што е во стална корелација со Министерството за образование и наука. Добро, и тие рекоа дека не биле контактирани, па, полес, барем до емисијата. Полесно им е така да кажа. Значи, они се секаде повикани, секаде се присутни, секаде се, само што полесно им е да ја отфрла топката. Као не викат. Тие се репрезентативен синдикат, ние не сме репрезентативен синдикат. Ама сте независен. Како? Рековте да сте независен. Да. Тоа е... Не мора да бидеш репрезентативен ако си независен? Кога, во моментот кога ја добиваш репрезентативност, го добиваш и правото да започнеш штрајк. Ако го добиваш правото да започнеш штрајк,
ги имаш силата на своја страна и ги можеш да ги искористи сите радикални чекори. Затоа што смешно е да кажеме, еден не повика. Значи, не смеат да не те повика. Треба да се тресат пред синдикатот, кој што има репрезентативност, затоа што секој момент може да му го стопира работниот процес. Тоа е силата на репрезентативност и ние ќе даеме се што можеме во овој период да ги охрабриме просветните работници да сватат дека е време да се разви уште еден репрезентативен синдикат, малце да се изменат мислењата и работиме на тоа и веќе имаме пристап. Да не мислат сите исто. Еве, јас можам да го прашам не во улога новинар, ама еве како независен синдикат, има најави во социјалните мрежи дека родителите ќе идат со протест пред МОН ако биде задолжително физичко присуство во училиштата или комбинирано, има група на родители кои се само за онлайн настава. Да. Што ќе правиме во таков случај? Како гледате на тоа? Дали може да на родителот му наложите по секоја цена дете да го пушти физички да оди на училиште? Видете вака. Значи, јас сум представник на наставниците. Родителите, јас во оваа држава ги охрабрувам секој да го застапува својот став. Значи, ако тргнете од позиција да се заштити наставникот и неговото здравје, да, бидејќи постои опасност и за децата и за родителите, тогаш вие всушност ги подржувате и родителите директно. Ама не, чекайте се, како ги подржуваме? Па вие не, вие сте за онлайн настава. Тие си се родители. Не, се разбравме дека сте за онлайн настава. Јас ја почитувам, вака, ве молам. Значи јас ја почитувам дека онлайн наставата не е така како што сите ја представуваат дека тоа не смее, дека онлайн наставата таму кај што мора онлайн настава. Океј. Значи таму каде што има опасност од ризик. Кај што има опасност? Кај што нема опасност, нормално. Не, јас не велам дека онлайн наставата не сме, ако така не разбравте. Не за вас. Мене ме интересира зошто се такви катастрофални резултатите од онлайн наставата. Мене тој сегмент ме загрижува. Кои резултати? Јас еве, помало знаење, а поголеми оценки. И негативни последици по здравјето и психофизичкиот раст и развој на децата. Тоа е репрезентативен пример од 1003 испитаници. Тоа не значи дека важи за сите. Меѓутоа, мислам дека сепак е индикатор на кој треба да се посвети внимание ако Министерството навистина сака сериозно да обезбеди квалитетна онлайн настава, да се случат промени во тој дел. Треба да го одворува кесето. И самите рековте треба да се реструктуира образованието. Првиот чекор е да се одворува кесето, да се инвестираат средства, државни средства да се инвестираат во изградба на онлайн платформа. Тоа што го направи во Албанија, тоа што го направи во Србија, тоа што го направи во Бугарија, многу едноставно. Од оваа емисија имаме конкретна препорака и се надевам дека ќе ја испочитуваат таа препорака. Знаете колку време за тендер да распишат треба во Македонија? Видете вака сега, јас сум свесен зашто доцнат работите, затоа што имавме избори, ама сега не е тоа моја вина. Ке ги засукаат ракавите ако ние можеме како синдикат да се вложуваме кога има потреба максимално. Ентузијасти со веруваме силно, значи и они ќе ги засукаат ракавите и ќе работат. Дали наставниците може да гарантират за безбедност на училиштата, еве да се согласиме сите, ако Министерството за образование и наука донесе одлука за комбинирана? И кој сака да одбере онлайн настава, кој сака да одбере физичко присуство? Дали училиштата имаат капацитет? Еве тие директори што кажале дека 94% дури од директорите се изјасниле дека имаат услови училиштата да одржуваат настава со физичко присуство на учениците. Тоа е од Да, ама може и поинаку да се постави прашањето дали некои наставници од страх. Добро, драги, сега јас поставувам прашање овде во студиото, ќе те молам поведи. Вака. Значи, дали наставникот има авторитет? Ја вака ќе не авторитет. Дали може да гарантира? Дали може? Значи не мора да има авторитет, мислам, не мора да има, мора да има наставникот авторитет, меѓутоа дали може да гарантира? Затоа што кога овде ние зборуваме, не зборуваме само лекцијата која ќе ја предаде, нели? Mm-hmm. Имаше некои истражување дека ова некои предлози предлози од типот наставата да трае само 3 часа, часовите да бидат по 20 минути, па да нема одмор, па да не може да одат децата во менза, туку да јадат во самата училница. Дали наставникот тој што ќе одлучи да држи час физички да биде присутен во училиштето, ќе гарантира и може наставникот да гарантира за безбедноста и здравјето на учениците кои ќе влезат во дворот. Дали се способни наставниците да го одржат редот и дисциплината во училиштата? Се.
Но само ако се одвикнат од одредени фактори, општините, одредени директори, не можам сите да кажам, се одвикнат од некои стари навики, каде што нова дете си го опоменал добро, немирно било, тоа дете си го опоменал немирно било или, или да кажем, си го испратил кај педагог, кај психолог, или си преземал одредени педагошки мерки, е, за ова дете не си треба, затоа што тоа дете е на тој и тој. Значи, тоа ќе мора да го забораат у старт. Второ, ќе мора да се донесат и други казнени методи. Значи, ја не можам ученик, ако го сретнам без маска, еднаш ќе го поменам, втор пат ќе го поменам, трет пат веќе мора да има јасен протокол што правиме со тоа дете. Не можам ја да експериментирам, затоа што тој ќе внесе паника, еден по него, вториот, третиот, децата сакаат да бидат бунтовниците, да бидат оние кои што нема да ги почитуваат правилата за да, знаете, за да привлечат внимание. Значи, јасен протокол мора да има што со секое прекршување на мерките. Дали ќе сноси одговорност родителот, дали ќе сноси парично, ја би за и парично да се казнуваат за да може да поработи повеќе свеста кај родителите, мора да не вика родителот, па што да му правам таков е, да видите како ќе го стегне дома ако го удрат по джебот. Значи, мора да имаме такви методи. Може ли сега да прашам? Само секунда, Змијанац може да одговара. Mm-hmm. Да одговара. Значи, доколку имаме јасен протокол, тоа може да се изведе без проблем. Наставниците во оваа држава се подпросечно платени, да, и перфектно си ја работат работата. Наставниците во оваа држава, никој последните 20 години никој пат не земале плата во законски предвидениот рок, значи до 10-ти, 15-ти, 17-ти. Просветните работници во оваа држава не се исплаќаат по колективниот договор 2.503 коефициентот. И са, сите овие проблеми, што законот крајно не се почитува, просветните работници се толку посветени, максимумот го имаат дадено од себе, иако сме секој пат центар на истрели, дека сме вакви или такви, но при такви лоши услови, при такви лоши права, ние обврските си ги извршуваме перфектно. Значи, никој не е прашал нас за правата, обврските си ги извршуваме перфектно и оваа обврска можеме да извршиме перфектно, иако во зараза е лудо да го започнуваме, во жариште да започнуваме школската година, но во оние места каде што нема зараза, каде што е чисто, каде што е педантно, каде што има по 3-4 деца и такви училишта, дефинитивно мора да им се одврзат рацете на наставниците и да има јасен протокол. Што со тоа дете, што со ова дете. И исто така ги охрабрувам наставниците, затоа што тие се поплашлива категорија. Ако се случи ситуација, одредно дете да биде казнето не носело маска, па директорот да впочне, знаеш ли ти чиво е дете, на ово е, на тоа, слободно нас да не контактира. Значи, ние немаме, буквално, не се плашиме од ниту една сила во држава, дека може да има авторитет врз нас, значи, ние, нас не интересира само законот и ништо друго. Змијанац, поведе. Еве, сега ми доаѓа времето кога сакам со Гевски да споделам една дилема. Ние ги прашавме родителите, преку родителите дознавме што мислат децата, дали ќе ги пуштат физички, онлайн, комбинирани и така натаму. Но некој дали ги праша наставниците, дали прифаќаат физичко присуство или онлайн, и што ќе се случи ако некој наставник од оправдани причини не сака да држи физичка настава, сака да прифати само онлайн настава. Кој ќе го принуди да мора да организира физичка настава ако има ризик по неговото здравје и здравјето на неговите ученици? Многу интересно прашање. Прекинот на работниот процес законски е дозволен само во случај на штрек. Се останато се смета за неисполнување на своите работни задачи. Алтернативни ситуации би можело да бидат, да речеме, дека чувство анциозност, чувство паника, да мора да посетува психијатар и може да го докаже тоа. Ако тој не се осеќа комотен, може слободно да извади лекарска белешка дека има анциозност од одреден степен и ќе започне со процес на боледување, и тоа е и таа опција, не одбегнуваме. Значи, во суштина на пристапот како наставници можеме глобално да им пристапиме. Сега јас нема тука од ова место да ви кажам дека ние сме доволно силни, млад синдикат сме. Постоиме две години, ја враќаме свеста, синдикалната свеска и работниците. Сите членови до сега ги охрабрувам да си го кажат своето искуство, дали имале лоши искуство со синдикатот, за да ги охрабрат останатите колеги што само гледаат и викаат, е, па овој, дај ке ни ги реши проблемите. Не можеме ги решиме проблемите. Ние можеме само да ги организираме наставниците за заедно да си ги решиме проблемите кои што ги има многу во моментов. Завршни поенти, меѓутоа и моето последно прашање, кое гласи вака. Дали Министерството за образование и наука треба да има план Б? Што доколку бројот на заразени
енормно порасне во време на инфлуенса и загаден воздух, каде што лекарите предупредуваат дека тогаш заразата може да ескалира, значи да имаме повеќе од овие троцифрени бројки што сега се вртат, и пак, ако воведе вонредни мерки, ако прогласат вонредна состојба, ако повторно се врати полицискиот час, дали тоа значи како треба да реагира образованието, па да не се случи во 5 до 12, и сега тие што одбрале физичко присуство на наставата, сите ќе одат дома и да се направи каос? Змијана, споведате. Ова ми се допаѓа многу од аспект на... Прво да кажам дека навистина ми инспирација со независен млад синдикат да бидам во студио и им давам подршка затоа што така треба да бидат гласни и бунтовни. И твојата поента во време кога имаме високи PM 2,5 и 10 канцерогени честички во општеството, во градовите, каде што секако се зголемува вирулентноста и загадувањето на воздухот и текако влие за зголемен број на ново заболени, што во тие услови ќе превземе Министерството. Тогаш и самите родители секако имаат план Б, да не ги пуштат децата по такви околности во училиште. Дори ние, кога беше зголемена за 10 пати загадувањето на воздухот, баравме бојкот на настава, ако се сеќавате пред 2 години. Да. Значи, во такви околности не доаѓа предвид за размислување опција А, да се оди физички во училиште, туку немаме никаков друг избор, бидејќи, повторно ќе нагласам, ставовите на родителите подеднакво, независно кој каков пристап имал по основ, комбиниран физичко и онлайн, сите се за децата им под број на здравјето и сигурност. И тука апсолутно ќе добијат подршка и од нас како прва детска амбасада, ако треба и да бојкотираат настава, за не може никој да ги принуди да одат по такви околности во училиште. Гевски. Ке морам во завршниот дел да се сложам многу со мојот соговорник во однос на последната теза дека дефинитивно мораме да го разбудиме граѓанскиот сектор и по нашите проблеми да ги решаваме ние самите, затоа што за нашите проблеми најво ние си знаеме самите и поразличен е пристапот на ресорното министерство и ке мора да не со текот на времето ке мора да не прифати како сериозен партнер од кој што ке се почитува мислењето. Е сега во однос на што ви правеле кога заразата би ескалирала во зимскиот период, повторно ќе се навратам. Значи не останува само опцијата онлайн, кога е воздухот загаден, кога е заразата е раширена, кога е ладно, кога и температурите се ниски, значи тогаш таа е опцијата. Кески, за крај уште нешто. Навистина 94% од директорите имаат услови и можности да одржуваат задоволителна хигиена во училиштата? 94% од директорите му одговориле на министерот? 10.000 анкетирани директори. Му одговориле на министерот? Му одговориле тоа, дека они се спремни и дека ќе дадат се од себе. Јас неам сомнежи дека ќе дадат тие се од себе. Значи, они се спремни и ќе дадат се од себе. И... Со условите кои што ги имаат. Колку блок дотација им се префрлено, со тие пари ќе ги искористат. Нема да прават некакви комбинации, не знам, коктели или некакви шетани, ќе ги искористат тие пари. Тие се малце. Значи, ние до вчера немавме сапун, чешми немавме, и сега средства да се тие. Дали ќе го одврзе МОН повеќе кесето и повеќе средства ќе дава за дезинфицирање, за хигиена, за тие работи, од тоа аспект не можам да ви кажам. Но верувам во директорите дека ќе го дадат максимумот. Тука не сум нежи дека директорите нема го дадат максимумот, но максимумот не е доволен. Така. Ви благодарам за присуството и за оваа убава дебата. Генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш денеска изјави дека најмалку 40 милиони деца ширум светот ја пропуштиле својата критична предучилишна година. Нашето Министерство за образование и наука е исправено пред голем предизвик. Се надеваме сите дека од 1. Септември пријатно ќе не изненадат. Имајте убава вечер. Добра ноќ.